Ни светот има терористички настани, ние самите бевме жртви на тероризам. И знам дека ова прашање тука се сваќа сериозно. Ке мораме да почекаме да го видиме судењето и доказите. Се надевам дека правосудниот систем ќе функционира според законите, за граѓаните да можат да имаат сигурност дека вистинските лица биле осудени. Важно е да се почитуваат правилните процедури за тие што го извршиле ова ужасно дело, да бидат изведени пред правдата. Правниот систем треба да постапува според правилата и законите, за граѓаните да имаат доверба дека се осудени вистинските лица. Министерката Јанкуловска и самата кажа дека ќе се следи процедурата и треба да дозволиме тоа да се случи.